Се остранува фонтаната на плоштадот Крушевска република, се подготвува теренот за реконструкција. Голема исполнетост на хотелските капацитети на Охридско-Струшката ривиера за 1. мај. Охрид представен на сајмот за туризам и спорт во Приштина. Охридско лето е кодот на културата на Балканот, истакна директорката Попович пред Европската фестивалска асоциација. Времето утре сончево со температура до 17 степени. Следев една минута вести на Охрид Ньюс.